Прва четотина Алексовска од кратовското село Пенда ќе има нов дом. Просторијата која Сител ја објави пред еден месец, благодарение на хуманоста на граѓаните, семејството Алексовски се пресели во старата училишна зграда во Страцин и започна нов живот. Шестгодишната Тина веќе нема да пешачи по 2-3 часа за да стигне на училиште, а сега и нејзиниот татко ќе може да побара работа за да овозможи каква-таква егзистенција за четиричленото сиромашно семејство. Тина и Дамјан не знаат дека денес е Светски ден на детето, но дознаа дека на светот има хумани луѓе кои денеска им донесоа фрижидер, два кревети, шкаф, постелнина и многу храна. Форумот на жените на Социјалистичката партија на Општинската организација од Кратово, одбележувајќи го Светскиот ден на детето, ја продолжува акцијата за донација на семејството Алексовски. Успеавме да донираме мебел, покуќнина, храна и други работи за адаптирање на семејството Алексовски. Кон акцијата за помош на семејството Алексовски се приклучи градоначалникот на Кратово Мите Андоновски. Тој обезбеди дрвена граѓа за нов покрив, а училиштето Кочо Рацин керамиди. Општинската администрација донираше и неколку пакети храна и облека, а наскоро ќе ги поднови и со нова печка.